Македонскиот импортер за баварскиот гигант BMW M-Car во соработка со принципалот организираше ексклузивен BMW Generation X настан со цел да ја промовира целата гама на X модели. Несекојдневниот настан први го почувствуваа новинарите, а во следните неколку дена шоуто беше наменето за потенцијалните клиенти. BMW Generation X Road Show е патувачка манифестација која го промовира целото семејство на своите суостварувања. Меѓу 10 други европски земји пропатуваа и низ Македонија. Во 4 дена македонската јавност имаше можност да го почувствува задоволството во возењето на најновите BMW модели преку X-Drive тест возењето. Во првиот дел, каде на ова специјално возење беа поканети новинари од државава, повеќето од нив чија специјалност е автомобилизмот, а единствено тие имаа можност да ги испробаат врвните перформанси на потегот Скопје-Маврово на падините на Бистра и назад. Одлично подготвената агенда почна со реализација пред модерниот подвижен изложбен салон стациониран на предниот паркинг во VIP арената, каде беа представени сите возила од BMW X гамата, меѓу кои ексклузивните изведби од спортскиот оддел на баварскиот производител. На располагање на новинарите беа 11 специјално за оваа пригода подготвени возила, почнувајќи од најмалиот SUV на годината во Македонија, моделот X1, потоа X3, па X4, X5 и престижната X6. Како што потенциравме, посебно задоволство представуваа оние со додатокот MEM, односно новините од спортската фамилија X4M, X5M и X6M. По краткиот брифинг во две групи возилата тргнаа на патешествието кон падините на Бистра, односно Националниот парк Маврово. Иако времето не му беше наклонето на организаторот по асфалтот, сепак дождот направи свој филинг на потегот од свртувањето за Галичник па се до бачилата на нашиот национален парк. Макадам, песок, кал, трева. Одлична можност да се испробаат вредностите на BMW X-Drive системот на погон на сите 4 тркала. Ова е погон кој обезбедува најдобар трансфер на енергија на тркала во секое време. Истовремено подобрувајќи ја агилноста и безбедноста на возилото. Дистрибуцијата на енергија на предните и задните тркала во сооднос од 40:60 се регулира кога движењето на возилото или условите на патот ќе се променат. Возењето по стрмни патишта и влегувањето во свиоци е многу поудобно со системот X-Drive, благодарение на динамичните промени на преносот на енергија. Возилото останува стабилно и системот реагира пред патниците да почувствуваат и најмала неудобност. Покрај X моделите на Generation X Road Show во Скопје, за прв пат пред јавноста беше презентиран и ексклузивниот BMW M2 Coupe. Како најнов прилог кон M линијата на возила, ништо не го дефинира наследството на легендарните перформанси подобро од првиот BMW M2 Coupe. Лансиран во 2007 година, Tiguan беше првиот обид на Volkswagen во сегментот на компактни кросовери. Не случајно и името му беше импресивно – микс меѓу тигар и игуана, што требаше да го нагласи стилот, агресивноста и адаптивноста. Од тогаш германскиот кросовер се продаде во околу 3 милиони примероци и заседе клучни позиции во сегментот. Меѓувреме се појавија многу конкуренти, па Tiguan изгледаше некако скромно. И логично дојде моментот кога тој доби сосема нова генерација, која веќе пристигна и кај нас. Моделот ги задржува досегашните пропорции, но веќе е далеку помодерен. Мотото на возилото е пропусница за секое место, што во целост го оправдува. Можете да изберете помеѓу 3 варијанти – урбана верзија, теренец и спортски, а секоја од нив се потпира на свој карактеристичен дизајн. Во исто време имате на располагање огромен број на можности за персонализација. Модерното емитување на кросоверот се комбинира и со познатиот стил од другите нови модели на Volkswagen и најмногу со поголемиот Touareg. Tiguan е првиот кросовер на брендот изграден на модуларната платформа MQB. Тоа природно го доближува моделот до познатите Golf и Passat, а истовремено со тоа е овозможено намалување на тежината. Зголемувањето на меѓуоскиното растојание води и до поголем багажник – 520 литри, што е за 50 литри повеќе од досега.
Внатрешноста на Тигуан е речиси целосно позајмена од последната генерација на Passat. Копчињата и различните прекинувачи се точно каде очекувате да ги видите. Мултимедијалниот систем се управува лесно со екран на допир и брзо се соединува со смартфонот. Префрлувањето на различните режими со копчето е резервирано само за моделите со преден погон, додека кај оние со систем 4x4 е поставен специјален џојстик. Кон трите режими комфорт, нормал и спорт беа додадени уште два, индивидуален и еколошки. При офроуд терен автоматски се активира системот за подигање, HDC, технологијата 4Motion со која е опремен Тигуан го контролира вртежниот момент на 4 тркала преку Haldex спојка од петата генерација. Ова ја олеснува интеракцијата на електронските системи, го регулира лизгањето, а истовремено со тоа командува и електронскиот блокирачки диференцијал. Генерално за моделот се предвидени вкупно 8 агрегати, 4 бензински и 4 дизел. Моќноста им варира помеѓу 115 и 240 конски сили. Покрај 7-степениот DSG менувач постојат 6 брзински мануелен, како и автоматски со ист број брзини. Цените почнуваат од 25.327 евра за 1.4 TSI моторот со 125 конски сили и Trendline ниво на опрема. Основниот дизел 2.0 TDI со 115 конски сили и Trendline чини 27.147 евра. Сдруженијето на автомобилски производители во Европа објави дека во изминатиот месец во Европа биле продадени 1.273.733 нови автомобили, што представува зголемување од 9,1% во споредба со април минатата година. Подобрувањето во бизнисот на месечна основа во Европа трае веќе 32 месеци, а резултатот од изминатиот месец е најдобро достигнување од април 2008 година. Раст во бизнисот се регистрира на сите 5 основни пазари, а тој изнесува 21,2% во Шпанија, 11,5% во Италија, 8,4% во Германија, 7,1% во Франција и 2% во Велика Британија. Според податоците на АСАЕА, во првите 4 месеци од годината во Европа се продадени 5.094.026 нови автомобили, што е за 8,5% повеќе во споредба со истиот период минатата година. И на 5 основни пазари се забележува позитива: Италија плюс 18,6%, Шпанија плюс 10,3%, Франција плюс 7,9%, Германија плюс 5,6% и Велика Британија плюс 4,4%. Nissan Motor објави дека компанијата потпиша договор со Mitsubishi Motors MMS за формирање на новото стратешко партнерство. Според договорот, Nissan ќе се здобие со 34% од акциите на MMS со вредност од околу $2 милиарди. Едноставно, новиот стратешки сојуз ќе ја прошири соработката меѓу двете компании, која се надградува во последните 5 години. Двете страни ќе бидат партнери во области како општи автомобилски платформи, позајмица на технолошки решенија и производствени можности и заемен глобален развој. Одлуката на Nissan да го преземе најголемиот дел од акциите на MMS е уште еден чекор во развојот на алијансата, изграден благодарение на 17-годишната соработка со Renault. Алијансата има удели или е партнер и со други автомобилски гиганти, вклучувајќи ги оние со Daimler и Автоваз. Fuji Heavy Industries, производител на автомобилите Subaru, најави дека за време на вонредната средба на одборот на директори била донесена одлука компанијата да биде преименувана во Subaru Corporation. Иако допрва треба ова да биде одобрено за време на годишната средба на акционерите на фирмата кон крајот на јуни оваа година, промената се очекува да биде воведена од 1 април следната година.
Fuji Heavy Industries датира од 1917 година, кога е основана Aircraft Research Laboratory, преименувана подоцна во Nakajima Aircraft. По неколку реорганизации, Fuji Heavy Industries станува реалност во 1953 година, а главниот незин бизнис, производството на автомобили, започнува во 1958 со Subaru 360. Во моментов Subaru официјално е присутен во повеќе од 90 земји во целиот свет, а предвидувањата на компанијата се за продажба од над 1 милион единици во 2017 година. Паралелно со одлуката за преименувањето на Fuji Heavy Industries во Subaru Corporation, соопштија дека ќе ги обедини активностите на индустриската поделба Industrial Products Company со производството на возилата на Subaru од 1 октомври. Citroen ги објави првите информации и фотографии за обновените за 2016 година верзии на моделите C4 Picasso и Grand C4 Picasso. Од компанијата истакнуваат дека главните новини се поврзани со промоцијата на подинамичен дизајн, со целосно нова предница, двобоен покрив и повеќе можности за персонализација со можност за избор помеѓу 4 карактеристични внатрешни стилистички решенија. Во опремата на возилата се додадени исто така и голем број на нови технолошки решенија, вклучувајќи далечинско отворање на вратата на багажникот, нови функционалности на вградениот систем Citroen Connect Nav, мотор PureTech 130 со 6 брзински роботизиран менувач и друго. Citroen C4 Picasso и Grand C4 Picasso доаѓаат исто така со 12-инчен панорамски екран, систем за видеонадзор околу целото возило, паркинг асистент, адаптивен круз контрол, систем за предупредување при ненамерно преминување на патната линија, Active Safety Brake. Volkswagen официјално ја представи најмоќната модификација на својот бестселер Golf GTI. Таа доби додаток Club Sport S и ќе се појави за прв пат пред публика на годишниот фестивал на Volkswagen Group во Вортерзе во текот на летото. Хеджбекот е создаден специјално за да го подобри рекордот за најбрз круг на Нирбургринг меѓу машините со преден погон. За таа цел, инженерите на Volkswagen максимално ја намалија масата и го засилија моторот. Ход хечот остана без задни седишта, а предните се мощни лесни. Симнат е и делот звучната изолација, а поставен е и полесен акумулатор. Со тоа е овозможено тежината да биде намалена за 30 килограми. Дел од компонентите на дволитарскиот турбомотор се заменети со нови и така моќноста достигнува до 310 конски сили. Во комбинација со 6 брзински мануелен менувач, забрзувањето од 0 до 100 км на час трае 5,8 секунди, а максималната брзина е 260 км на час. На крајот, Volkswagen Golf GTI Club Sport S сепак го оствари она што од него се очекуваше. Успеа да мине еден круг на германската патека за 7 минути и 49,21 секунди, со што го подобри досегашниот рекорд од 7 минути и 50,63 секунди кој припаѓаше на Honda Civic Type R. Во Volkswagen планираат да пуштат 400 примероци од модификацијата, од кои 100 веќе се резервирани за германскиот пазар. На клиентите ќе им бидат понудени 3 бои: Deep Black Pearl Effect, Pure White и Tornado Red, а цените се уште непознати. Студија на тренинг центарот SEKS.RF спроведена меѓу 497 жени возачи од Москва и Санкт Петербург покажува дека дамите се сметаат за подобри возачи од мажите. На такво самоуверено мислење се 66% од учесничките во анкетата. Сепак, околу 76% од жените признаваат дека при купување на нов автомобил се консултираат токму со својот партнер. Само 8% избираат
работуваат самостојно, 2% сакаат совет од пријателки, 1% бараат одговор во интернет форуми или консултанти во автосалоните, а 13% се одлучиле за комбинација од сите горе наведени извори. Возачки дозволи имаат 64% од жителките на Москва и Санкт Петербург, 28% планираат наскоро да седнат зад управувачот, а за оние кои едноставно не ги сакаат возилата, евидентирани се само 5%. Речиси половина од испитаниците дами управуваат собствен автомобил, а 31% имаат заеднички автомобил со сопругот или друг член од семејството. Малите градски автомобили не ги привлекуваат современите русинки, како што беше до неодамна, забележуваат авторите на студијата. Дамите од двата најголеми руски града најмногу посакуваат компактни кросовери, 37%. На второ место кај понижниот пол се класичните седани, 35%, а 16% од жените преферираат големи SUV изданија. Малолитражните остварувања им лежат на срцето на само 7% од анкетираните. Интересен податок во истражувањето е категоричното одбивање на дамите да ги делат автомобилите на машки и женски. Дури 83% се цврсто убедени дека изгледаат подеднакво добро зад управувачот на секое возило. За сметка на тоа, најголемиот дел од русинките, 46%, сметаат дека маш во малолитражно возило е стрип гледка, а други 39% се убедени дека таков возач најверојатно управува со возило од својата жена или пријателка. При избор на нов автомобил за дамите најважна е удобноста. Дури 31% од учесничките во истражувањето се подготвени да доплатат за повеќе елементи од опремата, 19% рекле дека не би штеделе за убава боја, а 13% за системи за безбедност. Најслаб интерес кај понижниот пол будат вградени навигациони системи, 6%, ксенонските фарови 4%, големите тркала 3% и аудиосистемите под 1%. Јапонската марка Toyota е рангирана на прво место меѓу автомобилските компании во рейтингот што ги покажува најскапите брендови во светот, направен традиционално секоја година од изданието Forbes. Интересно е дека проценката на јапонската марка се зголемила за 11% за една година. Сега Toyota е проценета на 42,1 милиарди долари. На второ место меѓу автомобилските марки е рангиран BMW, а тројката се дополнува од Mercedes-Benz. Во вкупниот рейтинг од 100 марки спаѓаат 12 автомобилски компании. Последната 12-та позиција во престижната листа ја зазема Volkswagen, кому за една година вредноста му паднала за 5%. Инаку првото место на листата го зазема компанијата Apple, која е цврсто пратена од Google. Третата позиција е за Microsoft. Најголем раст пак бележат Facebook плюс 44% и Netflix плюс 31%, а најмногу загуби IBM минус 17%. Тесла објави амбициозен план во автомобилскиот сектор, соодветен на оној од пред еден век, кога Форд го сторил истото со модел Т. Дали историјата ќе се повтори, останува да видиме на почетокот на идната деценија. Како што најави компанијата планира да произведува по 500.000 електрични возила секоја година, почнувајќи од 2018 година. Тоа е 10 пати повеќе од бројот на автомобилите кои се произведени во 2015. Ова наликува многу на стапка на производство како она од Ford Motor во 1900 година. Во тоа време Хенри Форд започнал со производство на модел Т, првиот автомобил за масовен пазар со мотор со внатрешно согорување. Еден век подоцна, главниот извршен директор на Тесла, Илон Маск, сака модел 3 да биде неговиот внук во областа на електричните возила. Тој е дури и преголем оптимист и најавува дека ако се биде како пред еден
21 век производството на електрични модели ќе достигне 1 милион продажба до 2020 година. Тоа ќе ја промени од корен целата глобална автомобилска индустрија, коментираат аналитичарите. Но за ова, многу работи треба да се одвиваат со посакувано темпо, односно да се наместат сите елементи во мозаикот на Маск. Првиот автомобил на Тесла за масовен пазар, модел 3, чини $35,000 и треба да се појави на пазарот според планираното до крајот на 2017 година. Со представувањето на новото четврто поколение на Меган, Рено на свој начин ја одбележа 20 годишнината од постоењето на ова свое гледано низ историјата, несомнено едно од најдобрите остварувања. Имено првата генерација на компактот блесна на ист начин како и оваа, кога на салонот во Франкфурт во септември 1995 година беше представен наследникот на Рено 19. Реално французите на најсоодветен начин го одбележаа јубилеот, представувајќи извонреден новитет кој има задача да го продолжи патот на успехот на компактот, кој досега е продаден во фантастични 6,6 милиони примероци. А дека Рено навистина има вреден адут во својата гама, можевме да се увериме по тестот на еден од представниците со агрегат од 1,5 литри дизел со 110 конски сили и ниво на опрема GT Line. Синиот ангел кој го управувавме на нашите патишта веднаш остава впечаток дека е идеално вклопен во новиот корпоративен дизајн на брендот, дело на Лоренс Ван дер Акер, зачнат со Клио, а специфичен за новините Еспас и Талиман. Новата четврта генерација во однос на својот предходник нуди далеку подинамичен и поспецифичен изглед и реално не е ни најмалку модификација на она што досега го имавме видено, како што тоа го направија некои од конкурентите во овој сегмент, па пред нас е сосема нов автомобил. Секако своја улога во ова има и измената во димензиите во однос на предходникот. Должината е поголема за 64 мм, височината е намалена за 25 мм, а како што тврдат во Рено, во оваа изведба ја имаме најшироката трага на тркалата во сегментот, зголемена за 47 напред и 39 мм назад. За повеќе простор во внатрешноста, францускиот производител нуди и поголемо меѓуоскино растојание за 28 мм. Еден од посебно препознатливите естетски детали е предниот светлосен состав во облик на буквата С, остварен со помош на LED компоненти и тридимензионален ефект. Врвна изведба на дополнета во тестниот модел со GT Line маска и специфичен браник, што само ја надополнува агресивноста и спортскиот филинг. Кога сме кај светлата и оние позади се единствени. Edge Light, исто така со LED технологија, со специфичен хоризонтален 3D ефект со тенки црвени линии. Во секој случај треба да се напомене кога станува збор за екстериерот и поостриот агол кај А носачот, подинамичната силуета и интересно обликуван заден дел со интересна естетика на страничните стакла, C носач кој завршува со спойлер, GT Line браник и дифузор. На крајот не сме да ги заборавиме 17-инчните филми Декаро. Реноовите конструктори потенцираат дека внатрешноста на новиот Меган асоцира на кокпит на авион, зашто сосема се сложуваме и нагласуваме дека кога станува збор за вака атрактивно и модерно дизајнирано возило од C-сегментот едноставно заслужува. Во предниот дел, пред возачот доминира новата инструментална табла, комбинација од дигитални и аналогни состави и карактеристична централна конзола со 7-инчен екран со TFT технологија со 3D ефект и повеќе бојна матрица, на кој можете да ги пратите сите функции и да ги добиете сите благодети на современото комуницирање, дури интернет конекција, благодарејќи на мултимедиумскиот состав AirLink 2.
Освен модерните детали од опремата, интериерот на Меган се одликува и со унапредени и на допир попријатни материјали, хромирани додатоци и кожни апликации. Седиштата се исто така дел од нивото на опремата на тестниот модел со визуелни акценти, посебно дизајнирани и нудат зголемено ниво на удобност и поддршка на телото. Простор за колената напред има доволно, а можеби најголемата забелешка кај претходната генерација за задните седишта сега е елиминирана. Понудата за простор за главата и колената позади сега е многу подобра. Новиот Меган, освен повеќе простор за патниците, има и зголемен волумен на багажникот, кој сега изнесува 386 дециметри кубни. Веќе познатата на Space и Talisman технологија Multisense овозможува персонализација при управувањето и одзивот на педалата за газ и моторот, со прилагодување на брзината, промената на степенот на пренос, амбиенталното осветлување. Копчето за составот Multisense на средишната конзола овозможува директен пристап на овие функции на екранот од составот AirLink 2 и 5 поставени режими на управување: неутрал, спорт, комфорт, персо и еко. Кога сме кај врвните технологии, треба да се напомене дека овде е направен и чекор понатаму, што се однесува до изолацијата во кабината, со имплементирање на соодветни материјали, каде бучавоста и вибрациите се сведени на минимум. Од стандардните безбедносни состави на еден од најсигурните компакти во глобалната понуда ги издвојуваме системот за стабилност ESP плюс оној за надзор против пролизгување на погонските тркала ASR и ABS со граничник на сопирачката сила EBD, систем за активна помош при ненадејно сопирање и за помош при тргнување на нагорнини HSA. Од елементите само за ова ниво на опрема ги издвојуваме системот LDW за предупредување на промена на возната лента и на пречекорување на брзината, систем за препознавање на сообраќајни знаци и автоматско вклучување и исклучување на долги светла AHL. Кај тестниот модел имавме модифицирана за оваа цел верзија на турбодизелски агрегат 1.5 DCi во спрега со мануелен 6-степен менувач. Моторот генерира моќ од 110 конски сили при 4000 вртежи во минута и максимален вртежен момент од 260 Нм при 1750 вртежи. Новиот пакет мотор менувач функционираше одлично при управувањето во сите режими на работа, а што е најважно и овде во преден план е нискиот степен на емисија на штетни гасови, како и малата потрошувачка, која според нашите мерења достигнуваше под 6 литри комбинирано возење. Во однос на претходната генерација направени се големи промени во подпирањето и целокупната конструкција, што веднаш се чувствува. За оваа цел новината ја користи Nissan-овата платформа, над која е надграден Pulsar CMF, која овозможува користење на квалитетни материјали и дава поголема флексибилност. Подпирањето е меко, одлично ги филтрира сите нарамнини и благодарејќи на истото одлично лежи во свиоците. Не е тајна за оваа цел француските стручњаци комбинирале нешто помеѓу амортизери и потврди пружини. Овој син ангел со сите оние додатоци кои го чинат на вистина атрактивен и привлечен, чини во понудата на Automotive Group 24.240 евра. Како еден од глобалните лидери во областа на безбедноста на патиштата, Volvo понуди информации за нов чекор на компанијата со крајна цел гарантирање повисоко ниво на заштита на патниците во своите автомобили. Овој пат станува збор за најмладите патници, за зголемување на нивната безбедност, поле на кое Volvo постојано нуди подобрување од почетокот на 60-тите години на минатиот век. Сега брендот ја представува својата нова линија детски седишта, во која се вклучени 3
различни модели, во зависност од возраста и тежината до 13 кг или 9 месеци, од 9 месеци до 6 години и од 3 до 10 години. Развиени во соработка со компанијата Britax Romer, седиштата на Volvo нудат дополнителна заштита, а од компанијата истакнуваат дека за поголема безбедност децата треба да се позиционираат со лицето наназад во однос на движењето на возилото, што е можно подолго време. Покрај повисока безбедност, новата генерација детски седишта на Volvo нуди изголемен комфор, а за таа цел се подпира на потенка конструкција, како резултат на што се гарантира повеќе слободен простор. Тапацирот е направен од 80% волнен текстил, што пак ветува пријатен допир со телото, издржливост и подобри перформанси во топло и ладно време. Многумина велат дека Bugatti Chiron е само модификација на Veyron, со подобар дизајн и слични технички решенија, но експертите велат дека новината представува вистинско инженерско чудо. Гледајќи го Chiron однадвор, факт е дека тој е сличен со својот претходник. Погонските агрегати и шасијата се прилично идентични. Моторот на Chiron изгледа како оној на Veyron, со работна зафатнина од 8,0 литри, формиран од споени на 2 V8 мотори со 4 турбополначи, работите изгледаат слични. Но сепак моќноста е речиси 50% повисока отколку онаа на првиот Veyron. За оваа цел инженерите на компанијата измислија начин да впризгаат доста повеќе воздух и гориво во цилиндрите. Тоа се случува со вградувањето на нови високи компресори, систем за ладење на воздухот на турбините, а исто така и нови вбризгувачи кои не отстапуваат од перформансите на струење. Новите турбополначи се контролираат од 2 нивоа на посебен систем, кој го заменува досегашниот паралелен систем на Veyron. Тоа значи дека наместо издувните гасови од 4 цилиндри да полнат една турбина, сега постојано работи група од 8 цилиндри која ги снабдува со воздух истовремено двата турбополначи. За да се справи со огромната количина воздух, Chiron има на располагање и 32 инјектори дуплекс, кои обезбедуваат вистински сооднос воздух-гориво и дисперзионата смеса така што да се оптимизира уште повеќе ефикасноста на согорувањето. Резултатот е импресионирачки. 60.000 литри воздух на минута поминуваат низ моторот и турбините на Chiron. При тоа кривата на вртежниот момент е постојана. Максималните 1600 Нм се достапни во опсек од 2000 до 6000 вртежи на минута. Чудовиштето со моќност од 1500 конски сили е способно да развива брзина од 420 км на час, иако има маса од 2 тона. Со тоа, Chiron е најбрз и најмоќен сериски автомобил во светот. Со цена од $2,5 милиони, овој ѕвер реално е одраз на највисокиот конструкторски талент на Volkswagen Group. Кинеската компанија Lingwin представи интересен електричен концепт со уште невообичаен погон. Надворешното возило, наречено Lingwin Two-Seater, подситува на капка и многу наликува на НЛО. Возилото има многу недефинирана елипсовидна форма, транспарентен капак и чудна предница. Практично е мушне тешко да се долови кој е предниот, а кој задниот дел. Ако се погледне внимателно, ќе откриете дека всушност од оздола има само 2 тркала. Тоа зборува дека всушност тоа не е автомобил, туку мотоцикл со купе надградба и тоа електричен. Автомобилот или мотоциклот е дело на кинеската компанија Beijing Lingwin Intelligent Technology и е финансиран од неколку фондови за развој. Место во внатрешноста има за двајца. Иако има доста импресивни димензии, должина од 4360, ширина 1390 и висина 1220 мм, масата на концептот е 600 кг. Независно од тоа што има 2 тркала, возачот не мора да балансира со неговата рамнотежа како со мотоцикл. Имено внатре се монтирани жироскопи за одржување на потребната рамнотежа. Возачот командува со 2 тркала за подобро маневрирање. Ова овозможува вртење буквално за 90 степени и во свиоците тркалата се поставуваат така за да се намали во целост навалувањето на каросеријата.
Според креаторите, за развој концептот има уште еден голем плюс – продолжен рок на експлоатација на акумулаторот. Според кинезите тој ќе има 80% подолг век отколку класично возило. Акумулаторите се полнат од нормалната мрежа без потреба од посебен уред со поголема моќност. Електромоторот е со моќност од 60 конски сили. Капацитетот на акумулаторот е 25 киловати на час, што обезбедува автономија со едно полнење од 400 км и можност за развивање на максимална брзина од 120 км на час. Линуин ветува дека ќе започне со масовно производство на електромобилот во 2019 или 2020 година во Кина. Концептот веќе е многу популарен и навикнати на две тркала азијци сметаат дека токму тоа ќе е масовниот личен транспорт на иднината. Бентли официјално го представи својот прв автомобил од луксузниот сегмент на SUV класата минатата есен во Франкфурт. Уште тогаш од компанијата објавија дека Бентайга е најбрзиот, најмоќниот и луксузен теренец во светот, но сега следи уште побрз. Всушност, само неколку месеци подоцна, британците одлучија да создадат спид верзија на моделот Бентайга. Ова го изјави лично шефот на компанијата Волфганг Дорхаймер. Најверојатно спид верзијата ќе се опремува со истиот 6.0 V12 мотор, кој во моментот развива моќност од 608 конски сили и 900 Нм вртежен момент. Кај набилданата варијанта моќноста ќе биде зголемена за најмалку 50 конски сили. Забрзувањето исто така ќе е подобрено, а максималната брзина ќе биде околу 350 км на час. Освен тоа, од Бентли најавуваат дека наскоро ќе развијат и друга варијанта врз Бентайга, која ќе е управувана од хибриден моќен тракт, односно комбинација на дизел и електричен мотор. Реално, во однос на стандардната Бентайга, спид верзијата ќе биде вистинско чудовиште, а како што дополни Дорхаймер, може да се појави на виделина уште следната година. Италијанскиот производител на супер автомобили Pagani представи ново ексклузивно купе Huayra Pearl. Автомобилот е рачна изработка и е направен во една единствена бројка по нарачка на компанијата Refined Marques, специјализирана во продажба и испорака на екзотични изведби. Од стандардната Huayra, новата машина се разликува по агресивна надворешност, која е во стилот на други специјални производи на Pagani. Кабината добија антикрило како кај Zonda S, спойлер на покривот во духот на Zonda R и преден сплитер кој е дел од аеродинамичниот пакет за Huayra BC. Засега од компанијата не откриваат дали има промени во техничките детали. Стандардната Huayra е опремена со 6-литарски битурбо V12, производство на Mercedes AMG. Моторот нуди 730 конски сили, но за покажаната претходно оваа година Huayra BC тој е изфорсиран до 790 конски сили. Уште минатата година Pagani ги продаде сите планирани за производство 100 примероци од моделот Huayra, но продолжува да произведува специјални модификации за клиенти. Претходниот модел Zonda беше запрен од производство уште во 2011 година, но и покрај тоа компанијата спроведува нарачки и за него.